Претседателот на нашата партија ВМРО-ДПМНЕ, Христијан Мицковски, јасно кажа дека секој од членовите може слободно да ја искаже својата, значи, своето размислување, да гласа како што мисли. Дали некој ќе гласа за, дали некој ќе гласа против, дали некој ќе бојкотира, тоа е право на секој член на ВМРО-ДПМНЕ. Мој личен став можам само да ви кажам во моментов. Јас сум убеден дека Македонија нема да добие никогаш повеќе подобар договор од овој договор што го има. Во Грција нема никогаш да има повеќе премиер како што е сега Ципрас. Сите до сега што беа премиери, сите се наследници. Ја, бидејќи потекнувам од Егејска Македонија, моите родители се родени таму. Во граѓанската војна мајка ми го изгуби братот и сестрата. Можам слободно да кажам дека сите досегашни премиери, а верувам и едни во Грција, се од онаа монархофашистичка матрица што владее во Грција со години. Ципрас е единствениот премиер чија што фамилија потекнува од Демократската армија на Грција, која што се бореа заедно со нашите предци, Грци и Македонци, независно што тоа биле комунистички, сакале да го преуредуваат грчкото општество во комунизам. Сакам да кажам, убеден сум дека ваков договор Македонија не може да добие, а нема друга алтернатива, по мене лично, НАТО и ЕУ интеграциите.